Поранешниот пратеник и долгогодишен член на ВМРО-ДПМН е Владко Ѓурчев доби државна функција како национален координатор за демографија, млади и човечки ресурси. Ова било одлучено на една од последните седници на владата, од каде објаснуваат дека демографскиот развој е ставен во прв план и состојба која бара сериозен пристап, кој како што велат изостанувал во минатото, поради што со реорганизацијата демографијата е дел и од Министерството за социјална политика, демографија и млади. Со програмата за работа на владата се предвидува зголемување на мерките и поддршката за родителите, но и системска и сеопфатна програма за поддршка на лицата кои ќе се вратат од странство. Со програмата за работа на владата се предвидува и отворање на научен институт за демографски истражувања, миграциска и популацијска политика. Ѓурчев низ годините честопати држеше пресконференции на кои ја критикуваше минатата влада за демографскиот пад во државава. Тој за Канал 5 само кусо одговори дека Македонија изминативе 7 години е соочена со најголемата демографска катастрофа во историјата и решавањето на проблемот треба да биде приоритет за сите. Падот на родени бебиња е 40% за време на владите на СДСМ, а имаме најголема смртност и невидено иселување со затворени училишта и паралелки. Овие се катастрофални бројки кои мора да бидат меѓу главните прашања за државата, и за владата, и за опозицијата, затоа што стануваме држава без народ. Тоа мора да биде заеднички приоритет. Информацијата за назначувањето на Ѓурчев ја објавија утро во СДСМ. Обвинуваат дека оваа функција била измислена за него, за која тој ќе земал месечна плата од над 105.000 денари. Од опозицијската партија обвинија и дека токму Владко Ѓурчев пред 4 години како пратеник ги кочал законите за зголемување на платите во образованието, законите за зголемување на пензиите и за зголемување на минималната плата. Додека Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ велат дека нема пари за поголема минимална плата, нема пари за наставниците, за работниците, измислуваат функции за сместување на поранешни функционери и членови на ДПМНЕ. Ѓурчев не ги закажуваше седниците на комисија, ги кочеше дискусиите, ја прекинуваше седницата, бараше финансиска оправданост на потребата за зголемување на платите. До сега владата ги назначи за национални координатори по разни основи Лилјана Затуровска, Вјерче Мицевска, Павле Трајанов, Блеран Трамадани и Солза Грчева.